Еве и оваа година продолжуваме со акцијата Ден на дрвото. Тоа значи дека Македонија полека, но сигурно се зазеленува, станува чиста еколошка држава. Во општина Велес за оваа година се предвидени околу 200.000 садници да бидат насадени. На овој реон кај што се наоѓаме ќе бидат насадени 32.000 садници на 8 хектари површина. Значи, тука сме заедно со претседателот на советот, заедно со советниците, директорот на Шумското, го можете да видите и цела администрација. Имавме и претходно граѓани кои што ги засадуваа дрвцата, сега ќе дојде новата тура. Едноставно продолжуваме со акцијата за чиста животна средина да озелениме Македонија. Акцијата Ден на дрвото со години наназад општина Велес ја поддржува. Ја поддржувам и јас лично како претседател на советот и како граѓанин на Велес. Мислам дека нејзиното значење е многу силно и многу широко. Покрај тоа што на овој начин се зазеленува околината на Велес, се садат, како што кажа градоначалникот денес, 32.000 садници. Вториот поширок ефект е што праќаме една позитивна порака, една порака до граѓаните на Велес за еден позитивен однос кон природата и негување на здравата животна средина. Мислам дека на Велес овие два моменти му се силно потребни и затоа и сега и во иднина секогаш, кога ќе има вакви акции, општина Велес ќе ги поддржува и, како што спомна градоначалникот, и ние како општина би биле иницијатори за многу вакви активности. Наметнете се кај гранките, Иван. Ајде бе, дупачи. Пошумувањето во град Велес се одвива на две парцели, катастарска општина Башино село, каде што се наоѓаме, се пошумуваат 32.000 садници на 8 хектари и другата е на 45 хектари, таа се наоѓа во катастарска општина Оризари или кај Порцеланка. Таму се пошумуваат негде околу 170.000 садници. Таму има земено активно учество и армијата, и голем дел од советниците, и голем дел од, нели, од училиштата се наоѓаат баш на таа парцела. Еден дел се тука, еден таму. Секое дрвце за нас значи живот. Живот еден што секаде, било и каде да сме, да го посадиме, ќе биде значаен за човекот. Овие години, како што е до сега, мислам, како што оди засадување секоја година, мислам, по два пати, како иде Ден на дрвото, што се вика, е добро, мислам, убаво е се засадува секоја година, мислам, традиција, ко традиција си остане. Како возрасен човек, не само овдека на вие места акции, ја и во природата и на други места садам дрва, и кај пријатели, и во ниви, и така натаму. Значи, ги уважавам дрвата, зеленилото, планините. Само што го засадивне дрвото, не едно туку повеќе, како и секоја година уназад, така и оваа година дојдовне, ја засадивне иднината на нашите деца, на нашата држава, оставаме да растат. Чист воздух. Ете, да обезбедиме малку и почист воздух, да ги пошумиме голините околу Велес и така ќе ни биде позелено, поубаво. Нема, ајде. Нема. Чекај, бе, мене не ми го. Да, ајде му ти, човек. Ајде сега стани.